СДСМ сепак ќе достави писмен предлог за коалицирање до ДУИ, откако лидерот Заев иронично го праша Ахмети дали такво барање имало и до ВМРО-ДПМН. Како што дознава телевизија 24, предлогот ќе биде доставен до ДУИ на разгледување во наредните денови. Што ќе има во предлогот не е познато, а Заев предходно кажа дека во него ќе ги има сите потребни елементи. Јас можам да ги потврдам нашите ставови, а можам и да си дозволам да го потврдам тоа што го слушам од нивните ставови и од официјални личности. Тие се за подршка на СЈ и продолжување на мандатот, тие се за подршка и целосна реализација на прибе извештајот и извештајот на Европската Унија. Ние не бегаме од платформата. Неколку пати потенцираме, имаме позитивен аспект на платформата. Зошто е предизвик за нешто кое што на дел од граѓаните на Македонија им представува пречка во секојдневниот живот. Ние го отворивме концептот едно општество за сите. И апсолутно, од денеска, сум прв од коалицијата за СДСМ кој што бара подписи за да добие мандат. Бара подписи од албанските партии за да добие мандат. Уште еднаш пред сите граѓани потврдувам. Се потврди лагата на ВМРО-ДПМН. Нема федерализација, ниту кантонизација. Се што се разговара е во рамките на Уставот на Република Македонија. Ние не треба да ги направиме малцинските етнички заедници во Македонија специјални, посебни. Треба да ги направиме еднакви. Од ДУИ нема официјален став за реакцијата на СДСМ, но од партијата неофицијално велат дека овој пат им треба повеќе време да одлучат за евентуална коалиција со СДСМ. Од партијата на Ахмети додаваат дека не знаат ниту кога ќе биде свикано централното председателство по примерот кога се решаваше за коалиција со ВМРО-ДПМН, а и чекаат прво да ги добијат материјалите од СДСМ, па ќе решат понатаму. Вчера лидерот на партијата Ахмети дури спомна и сценарија како белгиското, во кое влада немаше две години. Дали е позначајно да донесеме точна одлука, права одлука, или па да направиме погрешна одлука и да имаме незгода? Во Белгија траеше две години. Ние не сме Белгија и не велам дека ќе трае со години, но не е ситуација без решение, но решението треба да биде право. Извори од СДСМ сепак додаваат дека тие нема да дозволат сценарија кои ќе ја одоговлекуваат одлуката за составот на влада бескрајно. И доколку Ахмети се реши на таков чекор, тие ќе применат друга стратегија за која не откриваат што значи. По вчерашната средба со Хан, изјава немаше само лидерот на ВМРО-ДПМН Груевски, а партијата денеска се огласи со сообштение во кое се вели дека еврокомесарот го запознале со своите јавно искажани ставови.